Добар ден, почитувани. Го следите магазинот за родителство 0+ месеци. Многу родители велат дека нивното дете постојано се лути. Вика, удира, фрла предмети. Кога ова однесување е нормална реакција на фрустрација, а кога станува причина за загриженост? Ќе прашаме професор доктор Марија Ралева, детски психијатар. Амела Мемиш Апостоловска е клинички психолог и мајка на 2 деца со различни здравствени предизвици. Незиниот син Леон има аутизам. Дали родителската упорност може да ја подобри здравствената состојба кај децата со попреченост? За одлуката, фокусот да го стави на предностите наместо ограничувањето што ги носи оваа состојба. Разговараме со неа во предстојното издание на 0+ месеци. Останете на Телма. Денеска ќе слушнеме родителската приказна на Амела Мемиш Апостоловска, клинички психолог, основачки председателка на Сдруженијето за личен развој, едукација и психолошка помош и поддршка Гласот од тишината. Добре ни дојдовте во магазинот за родителство 0+ месеци. Добро ден, најдов ви благодарам за поканата, че сме да присуствувам. Амела, вие сте мајка на 2 деца со различни здравствени предизвици. Вашиот син Леон има аутизам. Диагнозата му беше поставена, ако не се лажам, на 7-годишна возраст, но многу порано кај вас се јави сомнежа дека нешто не е во ред. Во кој момент првпат почувствувавте дека има некакви отстапки во развојот? Кај Леон беше поставена медицински на 7 години, поради тоа што требаше да започне во прво оделение и поради училиштето и одлагањето на 1 година. Воедно кај него јас како мајка тоа го увидов кога он имаше веќе 10,5 месеци, дека изоставува со моториката, движењето на рацата, фината моторика, погледот со очите, значи немаше вперен поглед директно центриран во мене, гледаше прозирно, да кажам, преку мене, немаше фокус, концентрација, не знаеше да држи играчка во рака, така да не беше како и другите деца кои што се на негова возраст. Така правевте компарација и со вашата ќерка? Токму така, компарација, но како што велат, машко е подоцна. Сепак мојата интуиција како мајка велеше дека никогаш не лаже интуицијата. Никогаш, и се подпирам и до ден денеска на неа и верувам. Тука сватив дека нешто не е во ред со него и дека треба да превземам во своји раце. Кога ја разбравте диагнозата, наместо поддршки и разбирање од најблиските, наидовте на осуди и навреди. Како се чувствувавте во тој период? Како го пребродивте сето тоа? Па, бидејќи Андреја ми е прво дете. Она се роди со клупфут деформитет. На 3 години, морам да го нагласам и тоа, за да можеме да дојдеме до тие осуди како дојдоа и критики. На 3 години доби субкутен емфизем од парапартусис. Веднаш потоа се осознав веќе и за Леон. Леон беше 4-месечно бебе. Некадан после неполни 4-5 месеци кај него тоа го дознав, но со критиките и осудите најдов на нивни, да кажемете на негови, ќе се насочам на Леон, на негови 3 години, кога се соочив со многу тешки зборови. Што ви кажа? Ако сум способна мајка, немаше да ја родам сакати деца. Предпоставам тоа ве уништи. Па не. Не? Не. Не се дозволив да паднам на нивните зборови, бидејќи тоа е нивна проекција. Секој човек кога навредува друг човек во суштина е немоќен и од самата немоќ го искажува тоа, од тоа што го поседува во душата. Така да не се го земав толку премногу при срца, се оддалечив од тие луѓе, немам ни ден денеска контакт со нив, но се ги превземав работите во своји раце и ми даде една мотивација да се насочам кон ова што денеска сум го постигнала со децата и ова што сум го постигнала со себе си. Тоа значи дека мислењата и ставовите на околината повеќе не допираат до вас? Не допираат мислењата. Јас можам да ги слушам. Бидејќи постојат, нели? Да, разни стигми, постојат и ден денеска постојат. За семејствата кои што има дете со аутизам, па и за самите деца. Токму така. Јас можам да ги слушам, но тоа не значи дека станува збор за мене. Како што нагласив и претходно, сепак тоа е нивна проекција. Така. Тоа што го поседуваат, тоа го даваат. Вие опишавте како изгледа еден ден со дете со аутизам. Ке цитирам, велите се буди со крик, ве турка кога сакате да го прегрнете. Голем предизвик е тоа. Сега, како емоционално се справувате во тие ситуации?
Тоа беа периоди кога Леон имаше само оние фази додека не го постигна овој високофункционален аутизам Аспергер синдром. Тоа беа тие моменти кога тој имаше 3 години, 4, кога не беше вербален, не можеше да каже зашто станува збор. Секој возење беше со врискање, пискање во автомобил, удирање по мене, сами од себе си се удираше, знаеше да си ја скубе кусата, знаеше да легне долу и главата да се ја удира, но не да се удира во оној аспект, да кажеме, да се наштети на себе, туку за да придобие нешто што он го бара, јас сепак работев во тие моменти со него за постигнување на цели, секако без употреба на антидепресиви и никакви медикаменти, освен природни органски суплементи. Како се тоа влијаше на семејната динамика? Ова што го раскажувате, претпоставам дека се уште има. Ќерка ме повеќе преследуваше во тие моменти кај моите родители. Таму мислам учеше и училиште таму и оние зимаа кај нив спиеше, додека јас работев со Леон, за да тоа не го гледа, да не ја остави траума. Сепак не е убаво за гледање кога брати има, така да кажем, тантруми, или како што тука ги нарекуваат веќе агресија. Тоа не е агресија, тоа е тантрум период кој што треба родител да го издржи. Не било лесно, било со плачење. Сум знала да излезам и надвор, додека тоа му поминат тие 5-10 минути додека трае. Сум знала дека на безбедна средина не може да се повреди. И јас сум плачала, додека и тој плачал. И тоа е нормален биолошки процес кај секој човек. Така. Меѓу другото, болката на детето е болка и на родителот. Токму така. Вела дека раната интервенција е клучна кај децата со аутизам. Вие одлучивте сама да почнете да работите во домот. Какви методи применувавте? Ве споменавте, не дававте антидепресиви, не дававте никакви лекови. На почетокот го пуштив некои 3-4 месеци да посетиме дефектолог. Првенствено се консултирав со куќен пријател на татко ме. Го однесов, нема да именувам имиња, го однесов чисто да го види. Само ме кажа дека се работи за аутизам. Ме посоветува дека да си ги превземам работите во своји раце и да не чекам медицината дека ќе ми го реши тоа. Се што ќе направам до 7 години, се што ќе постигнам, ќе биде успех за нас. Тука почнав со дефектолог да се работувам, некои да кажеме 3 до 6 месеци, сега точно не можам да се сетам, тоа било одамна, многу случувања имаше. Почнав да работам потоа со него, да работам на когнитивните способности, фината моторика, му беше заставена грубата моторика, го немаше лош, не го препознаваше лошиот од добриот страв. Многу бараше работа и захтевност. Јас се откажав од своето работно место, се повлеков, се реков да се насочам кон своите деца и кон едното и кон другото. Андреја да го прифати, мислам да прифати ново настанатата состојба со брати, да ја запознам што значи аутизмот. Неговиот степен беше многу тежок, Канаров синдром. Потоа постепено, скала по скала, пристигнавме до ова што сме денес. Значи, работики со него, постигнавте напредок. Токму така. Упорно. Што сметате дека најмногу помогна? Бидејќи споменувате од еден потежок синдром до еден полесен? Многу комбинирани методи се тука. И од психологија, и од дефектолошкиот дел, и од психолошкиот дел, но најмногу психолошкиот дел. Многу е битно да се види детето кон што има пасија, да кажеме, страст и да знаеме да поставиме методи како методот на Павлов, што е методот на Маслов и да можеме да ги средиме сите. Тоа се комбинирани работи кои што беа во моментот исто така ќе го вклучам и оној дел верата. Значи се свртевте кон религијата, кон молитвата во тие моменти. Да. Токму така. Тоа помага? Нас многу ни помогна. Многу помогна и тоа е кон психолошки ве држи тоа? Верата? Вербата? Да, затоа што јас сега брзо пред неколку месеци се запознав и со Авдеев. Авдеев е руски психијатар. Ама духовен психијатар. Кој што работи на духовно ниво, религија, ја спојува со психијатријата. И има веќе, смислам сега човекот е 64
4-5 години убава книга ми подари на Свети Василий Острошки. Леон проговори, јас повторно ќе кажам, после молитвата на Свети Василий, да проговори цели реченици. И самиот денеска чита, и тоа на социјалните мрежи. На мојот Facebook профил веќе споделено. Вчера си дојдовме од Свети Василий Острошки, таму се видовме со архимандритот и веќе ќе се снима и краткометражен филм на Острог за Леон. Кон што Леон денеска има најголем афинитет? Во моментот има афинитети кон религијата и кон готвењето. Аха, значи сака и да готви. Да. А од училишните предмети има нешто што особено го привлекува? Историјата. Историјата моја е нешто што многу го привлекува. Природни науки, математиката, а јазиците веќе тоа ги ставаме на прво место. Повеќе јазици учи. Така имаме фотографии, семени, можеме да ги погледнеме. Каков е односот на вашиот син со сестрата? Како близнаци, така би кажала. Не можат да се одвојат себе си, мислам да се раздвојат. Тука се имавме еден тежок период на преод во училишта, каде што Леон преминуваше во 6-то деление со нови наставници, а Андреја веќе е средно, влезе во за правен техничар, се одвоја, им беше тешко прифаќањето на новите околности, но сепак јас како мајка тука бев да ги насочам, да ги поддржам, да ги мотивирам, да бидат баш онака како што треба, да им докажам дека нема да се изгубат еден со друг. Се штитат, се бранат и дома кога сме. Ако еден од родителите од мене или од супругот нешто каже на едното, да ги посоветуваме, они еден со друг се бранат и не дозволуваат. Значи, една убава релација помеѓу нив е развиена. Родителите на дете со аутизам, со некаква попреченост, многу често тешко ја прифаќаат реалноста, стравуваат од помислата како ќе биде во иднина сето тоа, дали детето ќе може да функционира самостојно низ животот или не. Се соочувате ли вие со вакви некои мисли или успевате фокусот да го ставите на друга страна? Па не одам во иднината, не сакам да талкам и да размислувам за такви работи, но сепак, како што велам јас, се додека верувам во Бога, знам дека тој е тука и ќе го заштити и ќе го води низ животот без оглед каде ќе завршам јас или супругот или било кој од нас од членовите од семејството. Тој нема да остане сам. Зашто како што и самиот нас истото не го кажува дома. Јас не сум сам. Често тоа го вели. Така да успеваме, мислам, не размислувам многу, а знам дека стравот е голем. Имам некои идеи за да им помогнам на родителите, па се надевам дека во иднина ќе ги изреализираме во однос на потешките спектари на аутизам, кои што се пропратени сепак со генетски, да кажем, предиспозиции. Сепак имаат и нарушувања тука, не е само аутизам, како аутизам. Аутизмот е широк спектар за кој што се разговара. Широк спектар. Имате изјавено во едно интервју дека да си има дете со аутизам е благослов. Во кој момент одлучивте дека ќе се фокусирате на предностите на ова состојба наместо на ограничувањата? Во моментите кога сватив дека аутизмот е чиста љубов. Мислам, децата кои што се со аутизам, тие се чиста љубов, искрени се, отворени, емпатични, иако во никој имав јас таква, да кажем, конфронтација со, нема да именувам една професорка, која што студентите ги учеше дека децата со аутизам кај нив изоставуваат mirror neurons, во суштина огледалните неврони, и дека тие немаат емпатија. Напротив, тие имаат емпатија и тоа голема емпатија и тоа не беше во ред што го слушнав. Секако јас тука дека се попречив, кажав дека можеме да го кажеме тоа дека изоставуваат кај психопатите и социопатите, но не кај децата со аутизам. Сепак се тие деца. Вие сте клинички психолог. Ви помогна ли образованието во таа област во работата со вашето дете? На почетокот не бев во оваа струка како мајка. Бев само мајка, која што почнав да учам од скрипти, да купувам книги, да читам, да се едуцирам самата, потоа се пренасочив кон таа струка во психологијата и кон духовноста, со што ги спојувам и духовноста и психологијата во едно, бидејќи самиот збор психос од грчки доаѓа во превод душа. Психологијата е наука за душата.
почнавте да пишувате Токму така. за борбата со аутизмот како родител. Дали тоа на некој начин може би е терапија за вас? Да. Сето она потиснато и сето она што сум го поминала, си го пишувам. Го пишувам на социјалните мрежи, текстови пишувам, Да, за да ги редовно таму мотивирам објавувате. родителите дека сепак светот не ни се срушил, дека со љубовта можеме да победиме се. Љубовта е моќна алатка и движечка сила во решавање на секој проблем, а исто така и трпението и смирението. Во такви моменти кога нашите деца имаат тантруми, иако Леон си денеска ги нема веќе, но зборувам од минатото кога ги имал, најбитно и најклучно било љубовта што сме имала како мајка према него и моето трпение за да се воздржам и да не бидам јас таа која што ќе почувствува енергијата на вознемираност. Дали она што го напишавте во книгите и што го споделувате редовно на социјалните мрежи, сметате дека има од помош на родителите кои што се во слична ситуација како со вас? Со некои родители со кои што сум стапила во контакт кажале да, немам време многу да ги читам коментарите, Леон тоа го прави почесто, знае да влиза да си ги прочита коментарите, повеќе се насочувам, но според реакциите гледам дека има од помош, затоа што сваќаат дека не се сами. Амела, едно време вие работевте како личен асистент на момче со Таурет синдром, кој што посетува средно училиште. Повеќе не сте инволвирана во таа професија, би рекла. Како се случи тоа да го работите и дали вашиот син има личен асистент на училиште? А Леон, веќе прво ќе се насочам кон Леон и ќе се вратам за момчето со кое што работев, затоа што ме потсетивте сега во мај, сега се видовме и не ме заборавил. Беше премногу среќен, исто така се гушнавме и немам зборови за оно што сум го постигнала и што го видов и за краток период, беше 3 месеци. Како за Леон ќе се насочам во аспектот, ајде да кажеме дека сме постигнале нешто, но за Туретовиот синдром, повдика стануваше за момче кој што имаше повеќе дијагнози, тоа беше аутизам, OCD, панично расстройство, себеповредување, Туретов синдром, сепак е тоа генетско нарушување, кое што е пропратено со тикови, посебно за време на пубертетот, тие се уште поизразени. И постигнавме големи резултати за 3 месеци, еве сега веќе трета година средно, а Леон до 5-то оделение немаше образован асистент, сега од 6-то јас одлучив да има, затоа што сметам дека е убаво да им помогнат на наставниците во совладување на материјалот, иако тој не оди по ЈОП програма, рековме и се договоривме со училиштето, бидејќи соработуваме одлично. И како родител јас сакам да соработувам, да им помогнам на наставниците и на стручната служба, така да кај Леон сега има образован асистент што му потпомага да го совлада материјалот и го совладува одлично, како и другите негови соученици. Браво, одлично. Значи, навистина голем напредок успеавте да постигнете, работејќи со него. Сега понекогаш работите и правите обуки за родители. На што се темелат тие? Значи, обуки за родители кои што имаат дете со аутизам. Во моментов сега започнувам веќе таква нешта и тимот конечно веќе се оформи. Секој во својата струка, кој што со насоки и соработилници ќе започнеме активно. Повеќе одавна тоа освестување и прифаќање на проблемот кај детето. Има родители кои што, како што се вели, многумина ќе дојдат, малкумина ќе останат. Имаме родители кои што ќе дојдат мислејќи дека и јас имам магично стапче кој што ќе го решам проблемот кај детето. Не постои магично стапче, не постои магична таблетка која што го решава проблемот, но постои родител кој што ќе се вложи прво во себе, во својот личен развој, во прифаќање на проблемот, да го искорениме себе обвинувањето, да се донесеме себе си во баланс, како јас што би кажала, јас за себе работам и ден денеска работам и постојано ќе работам додека сум жива, затоа што секоја промена кај Леон носи промена и кај мене. Сум работела на својот личен развој, сум работела на својата покривање на самодовербата, сум работела во
облик да земеме се опширно на себе си. Така истото сакам да го постигнем и со родителите. Некои не може да го прифатат тоа, не може да се соочат со проблемот, се повлекуваат и јас тогаш не можам да на никого да му наметнам нешто што не е во мој домен и некој кој што оди со линија на помал отпор. Колку време дневно би требало да се работи со детето? Во зависност од тежината, во зависност од диагнозата која што му е поставена медицински, затоа што ние не правевме со Лео никакви испитувања никогаш, ниту магнетна, ниту ништо. Се знаеме, аутизмот не се лечи, аутизмот може да се подобри и во зависност од тоа дали има генетско некое нарушување кое што е поврзано со аутистичниот спектар, во која фаза е аутизмот и зависи така и времето, колку треба да му се посвети. Во секој случај раната интервенција е клучна? Многу е клучна, затоа што ако јас не започнев и почнувам од себе како пример да работам со Леон, толку рано и толку сум од негови 2 години, немаше да го постигнем ова сега. Работите се уште? Се уште, сега сме во втората фаза, сега е пубертетот. Нов предизвик. Токму така. И за тоа потребно е, предпоставам, истражување и учење. Истражување потребно, барем јас не го гледам кај мене дека ми е потребно, затоа што и јас сум го поминала пубертетот и сите ние почнувам од себе си, иако кај него го гледам, го пратам неговото однесување. Секој дете во пубертет сака да ги руши границите и бариерите кај родителот, авторитетот, а јас тогаш морам да го поставам повисоко, со повисоки цели, со поригорозни, да кажам, методи, кои што ги применувам и одлично сега за сега се справуваме со тоа, немаме никакви проблеми. Амила, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во магазинот за родителство 0+ месеци, што го споделивте вашето искуство со гледачите и со нас. Ви благодарам и на вас за времето што го одвоевте и што ме поканивте, ми беше чест. Почитувани, ние продолжуваме понатаму. Имаме уште една актуелна тема. Станува збор за агресија, бес и отпор на децата кон родителите. Тоа е еден огромен родителски предизвик. Детално за оваа состојба, кога е проблем, а кога е развојна состојба, ќе ни појасни професор доктор Марија Ралева, психијатар за деца и млади. Останете на Телма. Моето дете се бунтува, дали можеби проблемот е во мене? Ова прашање често си го поставуваат родителите кога ќе се соочат со агресија, без отпор кај нивното дете. Се работи ли за развојна фаза или пак можеби за проблем? Ова прашање ќе го патиме на професор доктор Марија Ралева, психијатар за деца и млади во Институтот за брак, семејство и системска пракса Алтернатива. Професорке, добре ни дојдовте во студиото на Телма и во магазинот за родителство 0+ месеци. Добар ден. Добро ве најдов и благодарам на поканата за учество. Родителите понекога се соочуваат со бунт, со револт, со лутина кај нивното дете, па ова е главната дилема со која што отворив денешната емисија, па се надевам дека ќе добиеме одговор и веќе започнам од малите деца кои што постојано на родителите им одговараат со не и не сакам. Ова фаза е наречена не, ако не се лашам. И сега родителите како да знаат дали е тоа момент на развој на нивната личност или пак можеби прв показател дека имаат отпор кон авторитет? Па тоа е фаза на автономија кај децата. Прв пат да кажат не и прв пат да го спроведат она што им е внатрешната интенција и потреба. Меѓутоа, како што рековте, ова е развојно прашање и лутината и бесот се емоции кои што се универзални и сите сме ги доживувале и во секоја фаза од животот и во секој период од развојот. Така што децата многу рано почнуваат да одговараат со не, да одбиваат, да се лутат, да фрлаат, пред се заради тоа што се водени од своји внатрешни инстинкти, пориви кои што треба да ги реализираат, да истражат, да го освојат својот простор и да го запознаат светот околу себе. И во тоа честопати ги ограничуваат родителите, поставувајќи граници, кажувајќи не, тоа не се прави или не смее да се прави, многу почесто отколку кажувајќи што треба да се прави.
Децата многу повеќе слушаат во околината не, отколку одобрување на своите постапки и давање насоки кон што понатаму да продолжат. И тоа не станува понекогаш многу силен предизвик кој што ги заглавува и воспитните мерки на родителите, воспитниот однос, така што се одмеруваат некаде моќта на детето и моќта на родителот да го помести од тие граници кои што на некој начин многу категорично може да се воспостават. И всушност решение за тоа е да го следиме детето, да ги пронајдеме сите оние работи за кои се заинтересира, кои со задоволство ги прави, да го пофалиме во тоа, да му ги опишеме работите со зборови, да слушне во што е добар, во што е добра пофалба, за да ја повторува таа активност, за да ги повторува тие дејства и тој модел, бидејќи родителот е модел за детето. Ние забораваме дека како родители, како возрастни, сме секогаш модели за своите деца. И тука треба да сме секогаш многу внимателни во она како нешто правиме и што правиме. Така, професорке, но децата, родителите се жалат дека понекогаш нивните деца постојано се лутат кога ќе изгубат во некоја игра. Па не лути се човече, станува лути се човече, нели? Знаат тогаш да фрлат играчка, да удрат некој друг. Како сега да се реагира во таква ситуација? Дали со казна, дали со разговор, со игнорирање? Што е решението? Честото лутење на децата и незадоволство е веројатно и одговор на фиксацијата во негативното внимание. Игрите се затоа за да се учат правила, за да се учат однесувања кои што се засновани на тие правила и кои што се покажуваат дека децата ги усвојуваат, ги прифаќаат, нели? Меѓутоа, често пати лутината е тука зошто јас не сум прв, зошто ме победуваат другите. Тој егоцентризам е природен кај децата, знаете. Меѓутоа, ако се фатиме во костец со тоа, да ги казнуваме, да го потенцираме тоа однесување и да му даваме големо значење, тогаш тоа однесување ќе стане доминантно, затоа што децата многу брзо разбираат дека на тој начин добиваат големо внимание. И тоа не е само дома, тоа е и во училиште, тоа е и во други средини, брзо учат дека со негативните однесувања ќе привлечат внимание. Ако се обидеме да го игнорираме таквото однесување или да го пренасочиме кон нешто што детето сака да го прави, во што се чувствува успешно, во што се чувствува добро, тогаш можеби ќе успееме, нели, таа лутина и тој бес да се смири и да се пренасочи. Некогаш тоа не е доволно, нели, не кога ќе заземе силина и интензитет таквото однесување, треба и да се игнорира. Многу од тие негативни однесувања на децата, непожелни однесувања на децата, може да се игнорираат, но тоа како што се тантрумите, например, кога децата на секој ограничување се фрлат на земја, нападите на бес, нели, фрлање, викање, плачење, удирање од земја, удирање од зид, кинење на предмети, играчки, кршење. И тоа е, знаете, многу тешко да се издржи понекогаш, меѓутоа дава резултат. Она што е многу важно е дека е тоа колективен напор. Не е само индивидуалниот однос родител-дете, татко-дете, мајка-дете, туку заедно родителскиот однос треба да биде усогласен, доследен и да се применуваат овие вештини заеднички во домот, затоа што после извесно време на доследно нивно спроведување ќе се види намалување на таквото однесување, намалување на бесот, на лутината, на незадоволството,
кое што се манифестира на таков бурен, интензивен начин. Понекогаш кај децата се јавува агресија, лутина, кога ќе дојде нов член во семејството, братче или сестричка. Како родителите да препознаат дали се работи за љубомара или пак за проблематично однесување? И тука не се сигурни. Љубомората е природно доживување, чувство дека ете сега нов член на семејството го зазема местото на детето кое што го и вниманието што го уживало претходно. Мислам дека тоа веќе го прават и повеќето родители, ги подготвуваат децата дека ќе добијат братче, сестриче, дека ќе биде тоа бебе за кое треба сите да се грижат, вклучително и по старото братче или сестриче, кој ќе зависи од нив, на кој ќе му треба помош. И на тој начин го подготвува детето да го заземе својот значајно место во тој круг семеен, каде што ќе има влијание и врз новодојдениот член. Понекогаш е тоа многу успешно и децата прифаќаат и со задоволство се придружуваат на семејните активности врзани за грижата за новороденчето или малото дете. Меѓутоа, по известно време може да се јави и љубомора, и пасивна и активна. И активни облици на љубомора во смисла на несакање, одбивање на детето, несакање да бидат во негово присуство, па дури и да го плеснат, да направат, да скршат некоја негова играчка, да одбијат да учествуваат во нешто или да одат заедно некаде, или пак пасивно почнат да привлекуваат внимание со своето, да речеме, регресивно однесување. Така, повторно барат пелена или... Да, цуцла, пелена, пиење од специјални флашички, чашички и така натаму. Сакаат да се возат во количка, не можат да одат, се жалат на замор и така натаму. Што значи дека сепак тие повторно вниманието го привлекуваат на себе, гледајќи дека родителите некако се фокусирани на таа страна. И тогаш што е знак за родителите дека треба да одвојат известно време, кусо, меѓутоа, исклучиво со тоа дете. Не во заедништво, па да биде поделено вниманието, па повторно насочено, нели, заедно кон помалото дете, туку 5, 10, 15 минути игра и дружење само со ова дете кое што има потреба од родител, кој што има потреба да биде видено, слушнато, повторно да го заземе своето место во семејниот амбиент и да го ја доживее својата важност и значење. Ќе ги вклучиме гледачите, почитувани од тој момент емисијата е контактна, добре дојдени си вашите прашања. Се случува децата да се караат со родителите, да бидат дрски кон нив, понекогаш и да кренат рака. И сега како да се постават граници во овој случај? Од мали децата треба да се учат дека насилството, удирањето, тепањето е недозволено. Ниту од страна на родителите, ниту од страна на децата да возвраќаат на таков начин. Често пати тие учат не само дома, него учат во градинка, учат во меѓу себе, дружејки се за некои постапки за кои што можеби не се случуваат дома, меѓутоа во тој случај јасно треба да им се стави до знаење што наместо удирање, тепање, да го вербализираат своето незадоволство, да кажат, да се искажат. Значи треба да ги учиме да ги искажат емоциите. Низ говор, низ комуникација, наместо ги потиснуваат и да преминат во агресија. Да разговараат за тоа што доживуваат и како го доживуваат тоа, за да може да разберат самите, за да може да соопштат и за да може да им се помогне како да ги надминат овие чувства непријатни кои што очигледно ги доживуваат постојано во различни средини и во различни обкружувања. Така, понекогаш во градинка се случува децата да удрат друго дете, да гризнат, да фрлат играчка на него. И па сега како овој проблем да се реши?
И ова е исто така еден сложен проблем. Да, Како да се реши да не се влоши во состојбата? Затоа што и воспитувачите се во улога на родители, наставниците се во улога на родители и тие често треба да ги применуваат истите дисциплински постапки како и родителите. Да ги учат децата на позитивно однесување, на соработка меѓусебна, да ги пофалат за тоа кога е моментот за пофалување и тоа при тоа да бидат многу специфични за што ги фалат. За тоа конкретно однесување, за да детето свати зошто е пофалено, затоа што ги средило играчките, затоа што му дало на другото дете да си игра со неговите играчки, затоа што го прифатило во играта, го вклучило. На тој начин се стимулираат позитивните односи меѓу децата. Пофалувајќи ги конкретно децата, не само општо, браво, супер, одлично и така натаму, тоа ништо не им значи. Им значи пофалба, меѓутоа нагласување на конкретното однесување е особено важно за да разберат што тие добро прават. А не посочување на негативното однесување, бидејќи тоа знаат дека постојано се нагласува и во тоа често пати се повторуваат. Учејќи ги што добро прават и пофалувајќи ги за тоа, ние ја зголемуваме шансата детето да ги повтори тие однесувања кои што сакаме да ги видиме и да бидат присутни. Тинејџерите знаат да бидат вербално агресивни кон родителите. Од игнорирање, преку сарказам, до бунт. И сега како тука да се пристапи конструктивно, да се разговара со нив, за тинејџерот да не се повлече или пак уште повеќе да му се влоши комуникацијата со родителот и агресијата? Адолесценцијата е период на големи промени. Големи промени во смисла на префрлување на тежиштето од непосредна комуникација со семејството кон врсниците, другарите, другарството, училиштето, важните релации надвор од семејството. И тогаш децата се борат за својата автономија, за своето место, за своето значење, мислење и така натаму и често пати покажуваат отпор, покажуваат негативни однесувања кон авторитети, особено родителскиот авторитет се нарушува. Авторитетот на наставникот исто така може да биде доведен во прашање затоа што ги тестираат границите на нивната моќ да ги поместуваат сите овие граници и правила. И треба да им се уважи на адолесцентите едно пошироко поле на дејствување, на мислење, да се прашуваат за тоа што мислат, зошто мислат така или онака, за да им се даде значење и улога во секојдневните случувања. Да им се даде поголем простор за дејствување, да им се дозволи повеќе, нели, во смисла на излегување, но да се договорат исто така и правила. Да постојат правила во тоа кои што ќе ги почитуваат и двете страни или кои што ќе ги почитуваат членовите на семејството. Да се искористи важноста на адолесцентната позиција, да всушност со тинејџерот, со адолесцентот се договорат тие правила. Што мислиш? Колку е според тебе времето кое е тоа време во кое треба да се враќаш дома, еве да се договориме заедно. Па тука може да има и договарање, преговарање и така натаму. Меѓутоа да се знае и што ако не се исполни сето тоа, кои се последиците на ваквото со на најмирен и најлогичен начин како резултат на непочитување на одредени правила, последиците се тие и тие. За да биде сето тоа предвидливо, за да може да се чувствува децата и адолесцентните безбедно, потребни се секако правила и одговорности за почитување на тие правила. Односно покажување зрелост и одговорност. И тоа треба да се пофали. Штом се испочитува правилото или инструкцијата која што му е дадена на детето и тогаш
да му се стави до знаење дека тоа добро го прави, дека тоа е прифатливо, дека е тоа го цениме, го забележуваме и го наградуваме. За промените во пубертетот и за тинеџерското однесување, веројатно ќе треба една цела емисија да направиме. Тоа е посебна, приказна, меѓутоа ние често пати како родители сме ставени во еден теснец да не знаеме да одмериме што е што. Денес кога не само родителите, туку и севкупната средина учествува во воспитувањето на децата. Медиумите, социјалните мрежи, врсниците, родителите, училиштето. Родителите секогаш немаат толкова моќ и толкова простор да действуваат и се соочуваат со некои непосакувани реакции. Затоа треба и да учиме сите ние постојано вештини кои што се насочени кон подобро организирање и комуницирање со децата, разбирање, давање простор и барање потоа одговорност од нив. Затоа родителските програми се и такако значајни, кои ги насочуваат родителите во тоа што можат, колку можат и како можат да го постигнат, и истовремено намалувајќи го родителскиот стрес, бидејќи да се биде родител денес е навистина исклучително стресно, така. Стресно, напорно, особено одговорното. Преполно е со предизвици. Да, преполно е со предизвици, а особено одговорното родителство бара многу промислување, антиципирање на работите, предвидување и действување на време. И усогласеност, нели, хармонизирање сепак на двајцата родители. Кога станува збор особено за последиците, сакам да го нагласам тоа дека тие треба да бидат реалистични и да се применат непосредно после одредено непочитување на правилата. Ако се дадат нереални последици, нема еден месец да излезеш надвор. И тоа не се почитува нормално. Тоа кој може да го спроведе? Ниту е реално, ниту се знае, меѓутоа во лутина се кажува. Треба да научиме и ние начини на себе смирување, на опуштеност, релаксирање и давање на сите овие и инструкции, и правила, и последици со еден смирен тон, со еден тон на логична последица, да се подразбира, а не со лутина, возбуда, негирање и возвраќање на Со нервоза. Со нервоза и без. Некои родители велат кога моето дете е надвор, е ангел, мирно, но кога ќе дојде дома е неиздржливо. Зошто децата нервозата, агресијата, бесот понекогаш ги манифестираат само во домашното обкружување, во безбедното обкружување? Тоа е најчесто затоа што потребно им е внимание од родителите. Деца кои што повторувачки се однесуваат така само во домашна средина, очигледно не поминуваат многу убаво време со родителите. Односно, време исполнето со пријатни релации, односи, разговор, игра, комуникација, зависно од возраста на детето. И тогаш ќе гледаат на секој начин кој што е за родителот онака, да го уловат, да му го привлечат вниманието. Да му го привлечат вниманието, ќе го искористат на тој начин. И тогаш треба малку да се запрашаат родителите. Да се преиспитаат. Да се преиспитаат што прават и како прават и да одвојат барем 10 минути во тек на денот со детето да го спостават директен, позитивен контакт со потврдувајќи ги неговите активности, можности, прифаќајќи ги, вклучувајќи се во активен однос со него, низ игра, низ разговор, низ гледање нешто заедно и разговарање за тоа или што и да е што ги обединува
двајцата во таа комуникација. Родителите знаат да кажат, јас не сум агресивен, од каде пак сега ова го научи. Влијае ли врз однесувањето на детето, врз нервозата, врз манифестирањето на бесот, само семејниот амбиент? Бидејќи родителите често пати се прашуваат каде сгрешив. Да, Каде е грешката? Семејството има еден ограничен удел, иако најважен, бидејќи од првите денови на животот, нели, и да не речам и предходно, меѓутоа присутно во одгледувањето, негувањето и воспитувањето на децата. Меѓутоа, не смееме да исклучиме дека околината многу влијае. Средината во која е семејството обкружено, влијаат медиумите и влијаат секако овие електронски направи кои што од мали го привлекуваат неверојатно вниманието на детето или па им се понудени, нели, како можност за забава, како можност за смирување, како некој начин на пренасочување на нешто друго, за да родителите можат послободно да завршат некои работи. И тоа станува се по-голем проблем, така што игрите може да бидат неверојатен извор на фрустрација, напнатост, избувливост, бидејќи ги стимулираат децата на тој план да се однесуваат така како што гледаат и учат од ваквите медиуми. Но секако дека и училишната средина, средината во градинката. Значи повеќе фактори влијаат врз сето ова, нема еден виновник. Нема еден и тоа е она што треба секогаш да го земеме предвид и барем да ги ублажиме сите тие влијанија колку што можеме повеќе кога сме во комуникација и позитивен однос со своите деца. А колку е важна рутината на спиење? Исхраната, престојот еве веќе пред екраните го апострофиравте тој момент и исклучителното влијание и важност на сето тоа. Но што е со рутината на спиење доколку децата не спијат доволно? Ќе бидат ли пораздразливи, поагресивни, понервозни? Точно така. Ако не спие, ако не јаде доволно, ако бидејќи се повеќе деца легнуваат многу доцна, во 10-11 часот навечер, некош и на полноќ. Родителите спијат, тие се со телефонот. Останување на телефон, останување на тој екран ги буди, ги раздразнува, го одложува заспивањето и особено пак кај тинејџерите и кај во таа возраст кога комуницираат меѓу себе, кога се допишуваат, кога играат мрежни игри, тоа апсолутно влијае на сонот. И тие рутини околу навиките за спиење се многу важни. Многу е важно децата да имаат одредено време за спиење и тоа по малите деца. Секако порано, по големите деца подоцна, меѓутоа да се знае секој дете, особено адолесцентите, треба 8 часа да спијат. По малите деца 10, па и 11 часови, зависи од возраста на децата. Така ќе бидат поопуштени, порелаксирани, позитивни во своето расположение, однесување. Меѓутоа, инструкциите за легнување в кревет треба да се применуваат доследно и да се одржуваат. Една по една. Појди да се измиеш, потоа да облечеш пижами, да се соблечеш, да облечеш пижами, да си легнеш, да следи некој ритуал на читање, раскажување, приказни, што е исто така момент на меѓусебно приближување и правење она што е на задоволство и на детето и на родителот, за да тој чин добие во своето значење, во својата пријатност и биде на некој начин вовед во спиење, опуштено и гаранција за следниот ден дека ќе
се разбуди пријатно и весело. Добро расположена. Професор, ќе ви благодарам многу за вашето денешно гостување во магазинот за родителство 0+ месеци и за бројните совети што ни ги упативте на сите нас како родители. Благодарам за поканата и можноста да учествувам. Почитувани, ова беше се во денешното издание на 0+ месеци. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Ви посакувам пријатен ден.